36-годишен тетовец е приведен ноќеска половина час по полноќ како осомничен дека бил дел од четиричлената група, што нападна и повреди четворица полицајци, од кои двајца потешно. Тој е осомничен дека учествувал во спречување на службено лице во вршење на службено дејство и напад на службено лице при вршење на работи од безбедност. Во соработка со јавното обвинителство, осомничениот е задржан во полициската станица Тетово. Се уште се трага по тројцата други напаѓачи, 69-годишен тетовец, неговиот 40-годишен син и уште едно лице. Нападот врз полицајците се случил вчера околу 18 часот на улицата Никола Карев, во близина на центарот во Тетово, откако тие се обиделе да го уапсат 40-годишниот тетовец, како правосилно осуден на една година затвор за нанесување тешка телесна повреда. Во нападот таткото на 40-годишниот тетовец користил метален предмет, односно метална шипка, со која на еден од полициските службеници му нанесол тешки повреди по главата и телото, а со тешки телесни повреди завршил уште еден од полициските службеници, додека преостанатите двајца биле полесно повредени. Најтешко повредениот полицаец бил опериран, но се уште е во животно загрозувачка состојба и се наоѓа на лекување на скопските клиники. Другиот негов колега, кој се здобил со тешки телесни повреди, скршеница на носот и неколку ребра, и кој исто така вчера бил упатен во Скопје, е во животна опасност, а е задржан на лекување. Уште синоќа, по добиената лекарска помош, останатите двајца полесно повредени полицајци биле пуштени на домашно лекување. При полицискиот увид на местото од нападот биле пронајдени, фотодокументирани и подигнати за вештачење повеќе траги, а се преземаат мерки и активности за пронаоѓање и приведување на сите напаѓачи.